Овој авион е суперсоничен. Што мислиш, со која брзина се движи авионот? Во ова видео ќе разгледаме брзината на некои секојдневни предмети. Веќе знаеш дека брзината е мерка за тоа колкав пат ќе измине некое тело за определено време. И се пресметува последнава формула, која полесно може да се запамети ако се напише во триаголник. Ако не знаеш да пресметуваш брзина, гледај го прво ова видео. Овие деца се на растојание од 990 метри. Кога едното дете зборува, другото дете го слуша звукот со задоцнување од 3 секунди. Колку брзо патува звукот? Паузирај го видеото и пресметај. Звукот поминува растојание од 990 метри за 3 секунди, што значи дека брзината на звукот во воздух изнесува 330 метри во секунда. Ова е груба пресметка за брзината на звукот кога температурата на воздухот е 0 степени Целзиусови. Доколку воздухот е потопол, звукот патува побрзо. За подобро да се разбере брзината на звукот, таа може да се изрази во километри на час. Патничките авиони летаат со брзина од околу 900 до 1000 километри на час. Ова е побавно од брзината на звукот. Дали е можно да се лета побрзо од брзината на звукот? Да, некои борбени авиони можат. Брзина поголема од брзината на звукот се нарекува суперсонична брзина. Звукот од суперсоничните авиони го слушаме дури откако тие ќе поминат над нас, затоа што звукот патува побавно зад нив. На земјата звучните бранови се слушаат како звучен бум. Видовме со која брзина се движи звукот и патничките авиони. Колкава е брзината на светлината? Дали се прашуваш зошто прво се гледа молњата, а дури потоа се слуша грмотевицата? Ова се случува затоа што брзината на светлината е многу поголема од брзината на звукот. Грмотевицата и молњата потекнуваат од истиот извор и се случуваат во исто време, но светлината патува со брзина од речиси 300 милиони метри во секунда, додека звукот патува со само 330 метри во секунда. Наредниот пат кога ќе видиш молња, изброј колку секунди ќе поминат пред да ја слушнеш грмотевицата. На овој начин можеш од прилика да пресметаш колку е далеку молњата. За секој километар од далеченост, грмотевицата ќе касни 3 секунди по молњата. Ајде сега да забавиме. Да видиме колку брзо се движиме кога одиме пешки, трчаме или возиме велосипед. Спореди со брзината на авионите, звукот или светлината. Ајде да ја изразиме брзината во километри на час, затоа што така полесно ќе можеме да ја разбереме. Што мислиш? Зошто некои денови се поветровити од другите? Тоа е заради брзината на ветрот. Воздухот секогаш е во движење, но доколку се движи брзо, се забележува ветер. Нежно ветре се движи од 3,5 до 5,5 метри во секунда. Ова е побрзо отколку што трчаме. Кога е ветровито, брзината на ветрот достигнува 14 метри во секунда. Најголема измерена брзина на ветрот е 135 метри во секунда за време на торнадо во Америка. Иако не се брзи како патничките авиони, торнадата може да предизвикаат големи штети. Тие можат да уништат згради, да откорнат дрвја и да придвижуваат возила стотици метри подалеку. Сега ја знаеме брзината на различни секојдневни нешта. Видовме дека не можеме да се движиме со брзина на светлината, но можеме да се движиме побрзо од звукот. Доколку ти се допадна видеово, сподели го со другарчињата. За повеќе интересни содржини посети ја нашата веб страница naukazadeca.mk.